Здружение на лица со целебрална парализа Велес започна со спроведување на проектот Стратегија за лица со инвалидност ЛАПЛИ. Целта на проектот е зајакнето влијание на граѓанските организации кои работат со лица со попреченост во креирање на јавни политики во општините Кавадарци, Градско и Чашка. Краткорочната цел на проектот е градење на засебни стратегии, локален акционен план за лица со инвалидност од овие општини. Здружение на лица со церебрална парализа од Велес носител е на проектот Стратегија за лица со инвалидност ЛАПЛИ, проект кој што е во време траење од 9 месеци и ќе биде конкретно насочен кон општините Кавадарци, Градско и Чашка. Овој проект има за цел да изгради локални стратегии, односно локални акциони планови за лицата со хендикеп. На тој начин, овој документ треба да стане стратешки документ на овие три општини, значи по предлог на градоначалниците ќе биде доставен до советите и истите треба, односно советниците, да го изгласаат позитивно и понатаму да биде стратегија по која што општините Кавадарци, Градско и Чашка ќе работат во интерес на лицата со попреченост. Како што кажав, проектот е во време траење од 9 месеци. Во тие 9 месеци, еве, ова е првична презентативна конференција на која што го презентираме нашиот проект. Ќе се одвиваат работилници во секоја општина по три работилници, каде што ќе бидат работилници насочени кон градење на таа стратегија. Ќе бидат составени работилниците, односно работните групи од лица со попреченост, нивни родители, претставници од институции, бизнис сектор, медиуми, значи мешовит состав на работна група. Тие ќе треба да ги извлечат приоритетите, односно областите во кои што треба да биде насочен локалниот акционен план. На крај треба тој да го направиме во една пишана форма, истиот да биде даден на советите да го изгласаат и да биде понатаму стратегија по која што ќе се работи. Проектот инаку е финансиран во рамките на проектот Граѓанските организации во служба на локалната демократија, кој што го спроведуваат АЛДА од Скопје, Европското движење Македонија и Здружение на финансиски работници и локална самоуправа од Велес. Вредноста на проектот, односно ова што ќе го работиме, е повеќе она што треба да го добиеме во тој изминат период после добивањето на локалните стратегии, бидејќи тие треба да бидат понатаму водилка и алатка како од буџетските средства на општините ќе треба да се извлечат средства за да се направат сервисни услуги на локално ниво за лицата со попреченост, со што ќе им се помогне да бидат, еве, повеќе опфатени и во општествениот живот и да имаат што повеќе сервисни социјални услуги, со што ќе се подобри квалитетот на живот. На конференцијата Здружението од Кавадарци беа во голем број и тие се активно вклучени во овој проект. Имаме прекрасна соработка, значи, со невладините организации од општина Кавадарци. Овде денес, еве, се присутни буквално сите, и Здружението на телесни инвалиди, мобилност, и глувите, и слепите, ментална ретардација Порака. Значи, буквално сите оние кои што работат на локално ниво ќе бидат вклучени во работните групи и тие конкретно ќе бидат креаторите на локалниот акционен план. Проектот го поддржа локалната самоуправа и градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, со што најави од наредната недела пуштање во употреба комби за потребите на лицата со попреченост од Кавадарци. Општина Кавадарци со задоволство се вклучува во подготовка за локален акциски план за лица со инвалидност во општина Кавадарци. Од самиот почеток действуваме во рамки на нашите можности да излеземе во пресрет на лица со инвалидност и да ги направиме во општеството еднакви, достапни како жители и општеството да биде достапно за сите во општина Кавадарци. Преку овој локален акциски план навремено да ги идентификуваме потребите на лицата, решенијата, целите и понатамошните приоритети како општина, за да можеме да ги градиме стратешки заедно. Лицата со инвалидност ќе бидат директно вклучени во процесот на креирање на овој план и на тој начин најреално и прецизно ќе се лоцираат сите потреби и вистинските решенија за проблемите со кои се соочуваат. Сакам тука да потенцирам, да кажам дека општина Кавадарци до сега го немала овој локален економски, односно акционен план, меѓутоа индиректно учествувала во проекти за лица со инвалидност, така да до сега имаме годишно неколку проекти кои сме ги остварувале во делот на доделување на средства, помошни помагала за ортопедски помагала за такви лица. И денеска сакам и официјално да најавам дека покрај овој акционен план што го имаме, од наредната недела веќе ќе ни биде во функција заедно со германската амбасада. Добивме грант од едно комбе, за инвалидизирани лица или лица во попреченост во движење. Комбито од наредната недела ќе биде во функција на трошок на општина Кавадарци, 15 сата дневно ќе биде на располагање со телефонско закажување и јавување на лицата, со една единствена цел да тие лица кои се попречени во движењето можат со тоа комбе со рампа да бидат пренесени или однесени на било каква нивна потреба. Затоа што општина Кавадарци, па и другите општини сѐ уште не се на она ниво донесени во општеството да можат тие лица да се движат на секоја локација во градот. Така да ќе биде од големо значење за нив и мислам дека ќе имат едно максимално внимание и корист и од општеството и за општеството.